Истекува рокот што оризарите и го дадоа на државата за да се реши проблемот со откупот и цената на оризот. Овој проблем притиска една четвртина од семејствата во источниот регион. 5000 семејства чекат на тие средства таму да може да се изврши откуп на оризовата арба. 5000 семејства грозени таму со таа работа. Во вторникот преку протести околу 200 земјоделци од Кочани и Чешиново Облешево го блокираа патот кон Штип. Во обид да најдат решение за проблемите што ги мачат. Откуп нема. Еве, јас сум го продал оризот. Нека кажат луѓето колку проценти има продадено од купни ориз. Народот треба не пасе. 30% оризот продаден, 70% стоа оризот. Не се продава. Зошто? Па не го сакат, веројатно. Дали му везува, дали шо како, не знам. Те дома стоја. Тогаш тие од државата побараа гаранција за откуп на белиот ориз по цена од 50 до 55 денари за килограм. И откуп на оризовата арпа не помалку од 25 денари. Рокот за одговор истече денес. Дали оризарите ќе ги остварат заканите за нови блокади? Ние повторно настапуваме, кажаме, со по-радикални мерки таму. Ќе биде по-масовна блокада. Ова беше предуказувачко, а блокадата може ќе биде малку по-масовна, речеме, во следниот термин таму. Притисоците од страна на оризопроизводителите доаѓаат на прагот од новата сидбена сезона. Тие треба да сеат нов ориз во услови кога 70% од стариот се уште стои непродаден во амбарите.